Ќе ми има на телевизијата, те! А, за поклонче први сте. Ајде, влегвајте. Двете? Ајде, двете, двете. Абе, чупињата назад. Машкото не го бива назад да се шубија. А Морисела со теписи си. Те собра? Леле, леле. Ме собра. Дали не сме најубаите? Вие? Да. Па досега не видов поубави. Ајде, добро дојдовте во Југото, еве винно кафе од Микел, за добре дојде. Абе, едно земи си, не сите. Сите ги зеде. Па, за да ти поможам да ги држам, не знам нешто друго. Ајде и за вас. Едно Микелче. Фала. Ајде, повелете. Што кафе? Па најубо. Најубо, од Микел. Иначе можам да возам со овие, бе, шо фустан е ова? Тетка ми го правеше. Прејак е. Фала. Јас сакам да се напијам од ова. Чекај, шо, за вас се тие? Па не треба да се напијам, не бе, за вас се. Си уживав на макс. Иначе, ти ги гледам видеата и знам дека секогаш му велиш на гостите да ја лупат поќе вратата. И си знаеше. И си ја лупна. Е, не ти реков тебе, видео ти ја лупна кој што треба. Да, голем фан ти сум многу, да знаеш. Леле, фала ти. Последно со Јаковлевски те гледав, поздрав до професоро. А, денес преубо женски. Матура. Ќефој сте? Да. Еј, како е матуранти да сте? Многу јако. Јако е, стварно. Многу јако, ја чекавме искрено. Ви олесна вака малце дека нема Да, мала грижа падна дека одмор од училиште имаме. Зашто се запишавте горната? Е, да не е долната. Во долната, преубо ви е во долната? Да, супер беше. Убо беше. Задоволни сте онака се што ви се случи, да речам, што научивте, што не научивте? Иако малце не ја фалат, најубо е училиштето, реално. Оти да не ја фалат, бе, јас многу другари имам пример од долната. Што учеле долната. Дека долната. Убави деца, дека долната. Сите сме најубо од долната. Да. Како првевте 4 години, убо поминавте, имате убави спомени? Да. Е, премногу. Дали се каите дека се запишавте техничко или не? Не. И да и не. Зошто и да и не? Зашто има помалку чупиња? Абе, се зависи како гледаш. Бакрче со две чупиња се возиш во моментот. Точно, така. Плюс партнерка имаш? Да, јас му сум. Ете, е, што треба повеќе, брате? Таман. Го поминувавте, што правевте, имаше некои интересни моменти, научевте нешто? Послабо. Што научивме? Што научивте? Научивме. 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 Чекај малце, вие на кој смер сте? Фармација. Фармација, значи ќе не лечите со апови, лекови. Па, би требало. Би требало, ќе продолжувате негде? Да. Маркетинг и менеджмент. Толку од медицина. Толку, значи, завршив. Нема медицина повеќе. Што ќе ние за здравје, ќе си правиме реклами. Па шо? Добро, ние во суштина бевме многу мирен клас, еден од најмирниот клас во генерацијата, ама дружбата, знаеш, секогаш ќе ти Ма добро, и културни сте сите, вака генерациски од горната сте, супер дечиња сите, горната, вистина. Затоа. Да, зашто се запишавте горната? Да тераа од дома или сами сакавте? Ам, што знам. Си, цело друштво ми беше горната и Јас па сум јас како најубо училиште. Ти му се оддели. Да делам, да делам. Уште се дружиш со истото друштво? Да, е, па добро че се дружат двата. Вистински другари. 4 години како се поминавте во медицинско? Убаво. Многу убаво. Ние бевме најмирниот клас и направевме никакви глупости. Абе сите што ги снимив што влегоа, рекоа најмирниот клас. Лажат. Мајтап, не, Значи не, вие не. лажите? Не, не. Не, стварно, ние бевме многу мирни. Ангела слабо појавена, ние не знаете. Да. Не одеше многу на училиште? Во четврто. Добро, четврта сите така. Четврто, да. Ете, наполна ме пратица тетката. Браво, мори тетке. Се брзо. Кој има најмногу неоправдани? Петар. Дини. И зашто, како ги оправдува, уствари? Ма ги оправдува 24 имаш, уште еден ќе избрка, е, од 2 и пол минути. Од 2 и пол минути. Јас во четврта година не се појавив на училиште, Австралија бев. Малце. Е, шубо си помина? Во месеци, да. И многу не одевме Ние во се четврта. понашавме кога да сме Австралија. Ако може таа Австралија, можеме и ние. Така. Да, и ќе одите негде на факултет. За сега фикт план. За сега јас не. Значи кој не, кој да, кој Битола? Да, така кој Битола? да, Или ќе Битола, Битола. За сега Битола. Е, па тоа е добро, значи чим останувате Битола е добро. Не ви се останува овде во Македонија? Реално ми се останува, поубав нотен живот има, во странство е се затворено до 10 сато. Е, така е. Да. Нешто ако одам другата година Хрватска за келнер, за Абе, вамо зависи таму. или тука или Уба Македонија. пара има. Зависи или тука или ова речи го. Келнерите уба пара прат во Хрватска. Па 1000 евра е платата месечно. Вистина? Да. Што зборам, значи келнер да одам да работам, што правам јас со ова југото овде? Не вози со без пари. Не се ценети Не се парите? ценети парите во држава наша. А професионалноста, на пример? За џабе, ако не си Имаме платен. професионалци во државата? Пошто за таа струга вие што работите, треба професионалци. Да. Има баи луѓе што знаат да работат, ама странство заминаа. Да, ради тоа што ги ценат повеќе? Парите повеќе таму му дават, затоа. Помалце данок, повеќе пари. Кај нас повеќе данок, помалце пари дадат. Така некако иде работата, а? Да. Кој дел? Швајцарија на асфалтот може слободно да седнам да јадам, искрено. Да. Озбилно. Па што не одиш Швајцарија да се мажиш, пример? Да се мажам. Ами? Мислам, би сакала, ама немам уште најдено некој Швајцарија. Некој швајцарец. Значи, ја веќе не гледат сега, вие од Швајцарија. Гледајте какво чупе ви даваме од Битола за мажење, Швајцарија, сака Швајцарија. Сакала да јади на асфалт. Не, не реков дека сакам да на асфалт. Ги побари асфалти дека се многу чисти. Да. Ето така. Јас можно или Америка да бегам, или на филолошки на германски. Тука во Македонија? Да, најверојатно Америка, ама не знам уште. Е, па се тука голема е разликата Америка и Македонија. Знам дека е голема, знам. Некако е. Се двоумам, не знам. Едно интересно да кажам. Да кажи слободно. Другар ми, на пример, овој што се поздрави, беше досадно на час и ѕидо си го ископа. Си го ископа? Да, дупка на ѕидо направи. Немој да копате ѕидо по училишта. Доста пропаѓа, уште та фали. Дали го знаеш Шкафо? Кој? Шкафо, го имаш слушнато? Тој е професор некој? Да. Оти на прекар ги викате бе професори. Сите поздрав до техничко Поздрав Шкафо. Техничко. Бевме чупињата од нашиот клас, единствените чупиња во цело техничко што избегаа од кај на час. Никој му нема избегал, ни вие бевте први. Ние бевме први чупиња од техничко. Значи, професоре, шкаф, не знам како се викате, никогаш немој да велите никогаш. Те бегавте часови? Не бегаа сите. Не бегаа сите? Имаше предавници? Да. Ви пишеа неоправдани или ви ги оправдуваа? Помалку. Сега во четврта најпогади. Класната не ќеше многу да оправдува. Повеќе неоправдани имаме. Во тесна ја клававте малце жената. Кец ти има пишано некој? Е, јас и да добием кец, пак се радвам, велам, добе! После, на крајот, ќе ја поправам на повисока оценка. Со сите петки бевте? Јас учев едно време. После Таа учеше, таа се смена. Јас не учев, јас почнав се повеќе да учам. Имавте петки? Имавме. Понекој. Имавме. Кецо имавте? Не имав кецо јас. Еден имав, ама си го поправив. Кој ти го пише првиот кец еден? Тони. Кој е Тони? По македонски. Кец ми пише и си го поправив во четворка. Е, па добро е. Издржа до јуни, бога ми. Со професорката Драга, сигурно сите ја знаат, да не ја именуваме по физика. Сите ја спомнаја, да. Да, сите ја спомнаја. Не, ние си ја сакавме неа, само што имаше еден момент, правиме тест и едно дете од класот, онда игра Виктор. Овај препишуваше нешто од смартвоч, така нешто, и почна да му онака нешто, му се пушти смартвочот и почна да прави само "I'm here, I'm here", и таа му оди вака од зад него, "Кај си?" Ти имаше После се даде. Не идем кај Драга. Која е Драга? Драга по физика. Е, не ги знам горната, не мушено. Не, бе. Вако, некој што имаш возено, мора да имаш слушнато. Нема. Не знам. Убав збор нема излезе. Верувај. А, се најнеомилен. Најнеомилен Драга по физика. Ете, гледаш, искрено те кажува. Зошто најнеомилена? Душата ми е све, мислам. Пензија бега. Ај, па добро тогаш. Да не дојде некоја полоша Драга после тоа. Не верувам, one and only, не верувам, дефинитивно. Не, супер е, супер е професорката. Смешна, интересна, секогаш насмеана, ама за оценки. Ве бркаше од часови? Изгледа знае дека ќе го гледа Драга видеото, затоа вака зборува. Професорке Драга, сите ученици ве спомнаа, драга професорке. Многу си ја сакаме, поздрав до професорката. Поздрав до професорката Драга, иако не ја знам, би сакал да ја запознам, а може и да ја повозам во југото, да видиме што има таа да каже другата. Да, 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 апсолутно. Така. Кој професор ви беше омилен? Омилен. Маја по француски. Ај, омилен професор, мене во четврта ми беше Тони по македонски. А во трета? Не знам кој ми е омилен професор. Па не знам, бе, со Не можам Гордана да си се издвојам. Јас сакавме класната си ја многу. сакав најмногу, Гордана Петковска по историја. Сега баш кога завршувавме со еден професор, поздрав, значи, на професорот, ќе си се знае кој е самиот. Добро. И една другарка на излегвање и се поздрава со професорот се и само му вели, тој професор, значи, беше строг за препишување, за се, така пазеше, да речам, мене еднаш ме фати, знаат сите за таа ситуација. И му вели чупето на професорката: "Професоре, ниеднаш не ми имате фатено кај што препишувам." Значи, јас така не можев да му кажам, а јас не дека нема препишувано, Ама толку му го кажа и професорот со каков поглед ја опули. Ама немаше што да направи, ќе више завршените, завршиме. Имаш тетоважа за паркети? Да, тука не се гледа, јаготка со цигара за стробери. Да, стробери, видовте паркети. Почнаа да ме тетовираат. А некој спомен посебен нема, освен Италија екскурзијата може да ја издвојам, тие што бевме, се тренинавме стварно. Што правевте Италија на екскурзија? Многу беше убаво. Кај бевте? Бевме, како ни беше турата? Милано, Торино, кај бевме? Лугано, Лидо ди Jesolo, Венеција, Верона. Преубаво. Уба Италија? Но. Швајцарија поубаво од Италија. Скапо ви кошта аутфитите? Да, мене да. Најскапо. Мене не. Над 100 евра со мене. Е, добро и повеќе имам слушнато. Ја. Добро, добро, има, не е страшно, да, да, има. И сега на 200 евра плати за фустан шија само. Да, е, па се добро. Е, се што е побитно, свадба или матура? Ајде, свадба. Свадба, нормално. А што знам, ти многу пари некако се трускат за матурата, затоа прашувам. Им се свадба си е свадба се. Бе припремена да не беше дека ќе влегуваме во југото, да не Жими се, жими се. Како CD да има гол на. Ама да сакаш уште сликањето. Мислев дека ќе ме викнеш и стварно ми се исполна желбата, многу сакам да. Како да мраз. Еј, ова е многу убаво нешто, значи какви ти се мислите, таков ти е животот, Да, цело време со тоа се Да, водиш. Си манифестирав и стварно ми се оствари. Ка што ќе му порачате на оние што сега сакаат да се запишат медицинско? Дека ќе направат правилен избор и дека ќе му биде многу убаво и забавно, интересно и нема да имат мака со никој професор. Вечер веќе пиете алкохол или ќе пиете вода? Дроп ќе се направи. Дроп ќе се направите. Немој многу да пиете се. Се ќе мешаме. Помалце. Мислам, треба да си ја памтите матурата, така? Ќе си ја памтиме, од овде ќе се памтиме, во хаш малце нема да памтиме. А Јас се ќе памтам. На чорба. Јас ќе пием, ќе пием, ама се ќе памтам. А ќе пиете вечерва? Не многу, нешто Не, вака за пред камера не. Камера не. Ќе се напиеме малце, една чаша. Малце, немој многу да пиете. Една чаша доста. Една чаша може така колку за тргне. Ќе пиете? Малце. Со Мејра сега. Со Мејра деца. Сега в кафана малку, се не мора многу после. На автеров, оке. Дали некој од професорите ве дружи во такви моменти? Како? Во такви забави од професорите некој, дали иди на пример на автер би дошол? Професорката поликовно. Ќе не чукнеше джип. Весна би ја викнала. По драма. Или Буба поликовна. Или Буба, или класната. Да, која ви е класна? Оливера по англиски. Е, таа јака е како професор вака? Многу е јака, јака. Ами, која ви е омилена матурска песна? Која ви е најхит така? Да ја порачаме сека инструментал да ви свират? Не знам. Јас една ви порачав. Која? Може да ви кажам, ама да не кажувате на никој. Iza oblaka sunce sjajno sija, iza oblaka. Ја знаете? Не. Не. Како не од TikTok најхите, имате TikTok? Имаме, но. Да, ама не таа, ова ја знаеме. Ајде TikTok да снимиме. Ајде, ме да ти оди на TikTok ова, имаш ти TikTok? Е, ќе оди на Да, TikTok. ама она твојот видео да снимиме на TikTok ќе играме. Ти кого си помина за матурата? Јас? Да. О, тоа беше одамна. Јас стар човек Да ми ја памтиш, вака рече дека памтиш. Абе, памтам дека убо си поминав, ама тоа беше далечната 2009-та. Мојата матура. Гледаш колку сум стар. 3 години имав, еј. 3 години имаш, јас кога бев матурант? Да. Oh my God. На училиште не бев. Не, бе, почнав на училиште. Кремче може да те направиме, ако сакаш за лицето. Од ти грдомирица? Ама таман ти е, не, не е лошо. Чекај. За помако ти види. Веќе си одам во Ива Бјути. Во Ива Бјути. Да. Сакате песна да испееме? Не, да играме Што песна да испееме? Што да играме TikTok? Денс. Не можеме овде да играме TikTok денс. Можеме некако, ајде бе изведиме што. Ова, дај покажи ми твоите тајни. Најшти се! Ова, дај. Ама каде овде? Абе, в кола вака, само покажи рацете. Ајде, ајде. Ама јас не знам да играм. Само пушташ рацете, и кој ќе пуштим јас и ова. Вака да правам? Да. Ајде се, новите Gen Z ме учат мене. Стар човек да играм на TikTok. Со пудри, дај вамо, јас ќе ти го избришам фустанот, друг ќе направиш, види, јас со фустанот го избришав, бе. Не го мама и телефонот. Дај покажи ми твоите тајни нешта, се целувај тихо в ношта. Се затоа одма ќе ве дарувам. Ајде. Првин кај Кики ќе те пуштам, одма си направиш фризурче, сега е време на разубавување, така? Ти, брате, има женска? Не. Кој ќе си фатиш да му поклониш, значи, одма да на прв ден, чувај го, да, на прв ден ќе му речеш ова од југото фризурче ти давам гратис. Фала ти многу. Се вака, дај до тебе едно назад го гледаш, има едно 5 плюс. Ето, ето е ова, има и за куче и за маче внатре во него. Добро. Ето и за вас и овој 5 плюс храничка за миленичињата. Фала многу, многу, многу. Одиме првин тебе да си земеш наочарчиња, брате, за сонце, од оптика Диоптрика М. Овие од Божиновски ви даваат еден сет за на факултет, пошто ќе продолжите, мислам дека ќе ви се најдат. Но овие чупињата двете назад. На едната ќе му дам да не биде гладна една гратис пастрмајлија од Алка. Ајде. Кола кој вози од вас? Ја. Јас уште Уште малку. Уште малку, нема комисија што да правиме. Брате, шо кола имаш? Имам. Повеќе коли? Имам. Е, па на една од нив, еве ти попуст за хемиско да си направиш по Магнум. Фала многу. Која е најдлабоко езеро во Европа и најстаро? Охрид. Браво! Јас! Е, се знаеш што, на двете ќе ви дам. Третман во Ива Бјути. И имате некои роднини, деца, браќа, сестри што се мали? Имаме. Дечиња? Да. Во едукативен центар Максим, многу убаво ќе си поминат ако ги носите таму, еве едно за тебе. Фала. Едно за тебе. Ако одам во Битола. Три и Ќе прошетам по широк сокак. А на дембел чаршија, кафе ќе се напијам, напијам. Младост милост ќе си спомнинам. Ра-ра-ра-ра. Еј, мори моме, како да речам, за Солуна, за Стамбола, не ја не давам. Еј, мори моме, како да речам, за Солуна, за Стамбола, Битола не давам. Браво! Дечки, најубаво да си помините вечерва, кај ќе ојте на афтер? Хаш. Хаш. Одиме во Хаш. Ајде, ајде, ајде. Отвори џамоите. Ајде, весело. Ајде! Браво, братче! Полека! Поздрав до Dreamcast, што не снима. А ти со блузата дојде. Ме потпишувавме блузата, инак. А, да, истото беше, да. Акиф е легенда. Ајде, Иди, бе! Ајде, нешто до малце. Сериозно, на матура, ние сме на... Знаете, урод играте? Нормално. О, уште тоа. Не го глуми. Не го глуми. Добро е, не, ми треба уводно и до утре. Кој е мечет? Ова е мечето? Дај му една. Дај му една пелагонка. Дај му, дај му. Да не го тупне. Дај му на Марија. Дај, дај кола. Како кралицата од Англија вака нешто ќе врви низ гушката што мапкаше, вака мапкајте, мапкајте. Ајде, чао, чао, гужва. Јас мислам дека секој дете што учи горната стекнува навика за понатаму за на факултет, пошто мора да учиш цело време, не може Да, да речеш со двојки ќе поминувам, мора и за двојка да научиш за да поминиш. Ето така. Значи мора учење во секој случај. Точно. Дали ве бендисва како се дотерани матурантите? Да, убави се, убави се, средни. Кој е најубав? Ние нормално. Кој е најгрд облечен? Е, така нема. Ги немаме сите видено. Ги нема. Нема грди. Од горната сите убави се. Behind the scenes. Чекам, малце мислам да го си исклучи телефон. За батерија? Да. Кажеш без батерија на матура. Сега да без батерија. Да. Држ, слика тоа и праубај. Значи праубај да ти ги airdropнам. Да, сега, чекај, ќе ми се уклучи, ќе имам батерија. Значи имаш батерија, ќе Не, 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 ќе видиш што ќе има, ето има. Ето. Чекај, што да има? Што е тоа? Ќостек за играње, шо е? Каде бре? Внатре гледај негде. Да имаш забораено? Е него, е него измеѓу. Са ќе видите. Тоа се вика ќостек? Не бе. Не, ова е ќостек. А, не сум знаел. А, за така, добро е. Ајде да видам како играш Оросото. Шо Оросото? Правото. Ај играјте го правото. Ама вака без музика? Така. Ќе ви правам јас там парам пам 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 тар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 ам. Еве овде сега во очекување сме на матурантите. На овој црвен килим ќе се врви, да поминам јас прв да видиме тоа како изгледа. Еве овде Дримкаст ќе му прави некоја фотосесија. Ајде. Го поздравувам брат ми Мими, легендата во светово. И Јаким, кралот на матурантите. Те сакам, Мими. Ајде на душо, ајде на срце, ајде на животе мој. Наде ми појде, колку те зајде, ти о животот мој. Ајде, крало, брат му Мими, легендата што го сакам најповеќе. Ајде! Ајде! Пати срце. Браво, брате! Ве сакам сите! Јас сакам да кажам уште нешто. Ајде. Сакам да му кажам на сите, повеќе да се сакаме и повеќе да се почитуваме и повеќе да си живееме. И повеќе матури да има. Да. Ете така. Да. Фала што не гледавте, ова беше многу убаво за крај. Чао!